Добро вечер, Македонија. Денес празнично расположение, одбележуваме 120 години од Илинденското востание, но и 79 години од првото заседание на АСНО. Па нека е за многу години. Да се надеваме дека овој празничен ден ќе ни донесе и вредни лото добивки. Вечерва играме за седумка вредна над 29 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 470.000 евра, но и за џокер сума која што вечерва изнесува над 1.900.000 денари, односно над 30.000 евра. Па, ако сте се вклучиле во ова вечерашно лото извлекување, останете со нас до самиот крај, но пред, нели, да ги извлечеме среќните лото броеви, да ги поздравиме членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, среќен празник. Добре ни дојдовте кај нас, се разбира. И госпоѓа Билјана Цветковска е вечерва во улога на претседател, па Билјана, дали е направена она потребна проверка и дали го имаме зеленото светло? Така, добро вечер, Маријана. И оваа вечер комисијата ги разгледа околности, при што констатира дека сè е во ред за започнување на вечерашното 61-во коло. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер, може да започнеме со извлекувањето. Така, можеме да започнеме. Подготвите се и вие во својот дом. Одиме со краток џингл. Ајде да видиме како играла Македонија. Телопот ни покажува дека вечерашната уплата е 3.253.500 денари. Има одиграно 108.450 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1.626.750 денари и фондот за седумка, како што кажав на самата најава, на 29 милиони денари. Сè е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Ајде, извлекувањето може да започне. Така, имаме крупен кадар од нашите топчиња и во исчекување сме на првиот вечерашен број. Да видиме како ќе го стартуваме ова вечерашно лото извлекување, празнично издание. А првиот број е бројот 15. Запишете го бројот 15. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Па, драги мои, го извлековме црвеното топче. Е, па овој празничен ден ни донесе црвено топче, а со тоа и двојна радост, дупли суми на добивки. Одиме понатаму. Запишете го бројот 29. Го извлековме бројот 29. 15, црвено топче, па 29. Да видиме кој ќе биде следниот извлечен број. Го извлековме бројот 27. Запишете го бројот 27. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е следниот број. Заокружете го бројот 30. Го извлековме бројот 30. Веќе имаме добивки со четири погодоци, над 30 добивки со четири погодоци, тоа е моменталната состојба. Веќе забележувате дека четворката вечерва изнесува 600 денари. На ред е следниот број. Го извлековме бројот 34. Запишете го бројот 34. Овој број ни донесе две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Го извлековме бројот 35. Следниот извлечен број е бројот 35. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни останува уште само еден број до крајот. Ова е последниот извлечен број. Запишете го бројот 24, да видиме што ни носи овој број. Остануваме на една шестка, немаме седумка како што можете да видите, но имаме многу добивки со пет и со четири погодоци. Нашата шестка изнесува над 700.000 денари. Ова се среќните броеви: 15, црвено топче, 29, 27, 30, 34, 35 и бројот 24. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток, знаете, црвено топче, па потоа 15, 24, 27, 29, 30, 34 и бројот 35. Ајде веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, драги мои, славиме за една шеска вредна 792.090 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 50 добивки со вредност од 10.561 денар и со четири погодоци имаме 1022 добивки со вредност од 600 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 29.700.000 денари. Честитки до овој наш среќен добитник на дупла шеска, вредна над 700.000 денари, како и на сите оние останати добитници кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци. Вечерва го извлековме црвеното топче, ни донесе двојна радост и дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Е, на оние кои што не се најдоа на нашата среќна листа, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло, некое наше следно дружење на Лото 7. Знаете дека секоја среда и сабота сме со вас на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, ќе ве однесеме малку во Сити Мол, и тоа пред нашето среќно продажно место. Проследете ја анкетата која што ја направивме таму и дознајте кои желби ќе си ги исполнат верните играчи на игрите на среќа доколку освојат седумка на Лото. Одиме во Сити Мол. Јас сум во Скопје Сити Мол, а до мене е Македонка, редовен играч на Лото 7. Да, да. Госпоѓа Македонка, ако ви се падне седумка, кои желби вие ќе си ги исполните? Па прво ќе отидам на едно екзотично патување, а другото ќе видиме. Ќе ги средам за 5 минути. Што ќе направите ако ви се падне седумка на Лото? Како ќе ја потрошите најголемата премија во Македонија? Па не знам да ви кажам. Прво ќе ги задоволиме основните потреби што ни се, па другото, не знам, може некој џип добар. Тоа е вашата желба? Да, мојата лична, да, џип. Многу желби имам ако ми се падне Лото 7. Уплати Лото 7. Одбери го твојот среќен инстант лос и забавувај се со нашите игри на среќа во текот на летото. Така, уплати Лото 7 или пронајди го својот среќен инстант лос. Во текот на ова лето можеш да се забавуваш токму со нашите игри на среќа. Фати ги среќните мигови со Државна лотарија. Не заборавајте дека нашата седумка се зголемува од коло во коло. Веќе во следното издание ве очекува уште поголема сума, вредна над 29.700.000 денари. Можете да си уплатите на нашите продажни места, се разбира, Лото Ливче, или пак онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Доколку не сте се регистрирале, можете да се регистрирате и да извршите онлајн уплата. Во секој случај, потребно е, нели, да бидете во игра, затоа што само на таков начин можете да станете добитник на најголемата премија во Македонија. А сега, ако сте се вклучиле во играта Џокер, бидете внимателни, одиме со краток џингл и потоа може да го стартуваме и Џокер извлекувањето. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното Џокер извлекување е 449.550 денари. Фондот на добивки е 224.775 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.900.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам среќа. Така, извлекувањето заврши, а ова се броевите. Првиот број на џокерот е бројот 2. Вториот број на џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 9. Претпоследниот број на џокерот е бројот 7. И последниот број е бројот 6. 241976. 241976. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Но отколку го имаме неофицијалниот извештај, можеме да се информираме како тука стоиме со среќата. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 9893 денари. Со три погодоци имаме 19 добивки со вредност од 1562 денари. Со два погодока имаме 262 добивки со вредност од 113 денари и со еден погодок имаме 2546 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 950 000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Доколку нешто пропуштивте, можете за извлечените броеви да се информирате на нашата веб страна и, се разбира, на нашиот Инстаграм, но и Фейсбук профил. Секако ќе посакам повеќе среќа на сите оние кои што нема, за жал, вечерва со оваа наша игра. Верувајте во среќата, имајте позитивни мисли, затоа што позитивните мисли носат позитивни случувања, така што бидете секогаш во игра и не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Чао, чао!